Сите лица кои се обвинети се биле во специјалното јавно обвинителство, презентирано им е сѐ што е против нас, против нив поднесено, така да мислам дека тоа не е точно и дека може во секоја фаза на постапката да достават докази заради тоа што не ги сториле тие кривични дела и во тој случај јас би била најсреќна да ги повлечам овие истраги, да ги запрам и да немам обвинение пред суд. Јас очекувам судот професионално да си ја заврши својата работа, непристрасно и согласно законот. А ние, како специјално јавно обвинителство, ќе ги искористиме сите инструменти законски да влеземе во судница и да ги спротивставиме нашите аргументи и докази со обвинетите во нашите случаи.